Знам една многу интригантна тема, која секој од нас го засега. И низистата ќе не води Томе Трајков, кој е дипломиран теолог, и чие богато знаење, библиско знаење, е резултат на долгогодишното работење и проучување на Библијата, спроведување на низината наука во пракса, одржување на многу предавања, семинари, индивидуални проучувања и многу уште од тоа. Јас го поканувам Томе да повели и да ни покаже како, да ни објасни, да ни помогне, да го пронајдеме патот кон среќата. Повели. Добро вечер од моја страна, почитувани пријатели, драги присутни. Направивте вистински избор вечерва да бидеме заедно овде на ова наше заедничко библиско предавање или проучување од Светото писмо од Библијата. Како што веше и веќе најавена темата, верувам дека вечерва Господ ќе ни помогне да ја отвориме таа врата која води кон вистинската среќа. Јас не го знам одговорот, меѓутоа вечерва ќе ја консултираме Библијата, Светото писмо. И ќе видиме што таа книга зборува за среќата. Дали сакате да бидете среќни? Мислам дека сувишно е тоа прашање. Нема човек кој живе на ова земја, а да не сака да биде среќен. Како да ја пронајдеме среќата? Денеска многу луѓе одат на Запад, некои во Америка, знаете, 18-ти, 19-ти век, луѓе одат таму по среќа, односно по што одеа? По злато, така. Некои одат на исток, некој на север, секој сака да ја пронајде среќата. Но се поставува прашање, дали можеме да бидеме среќни денес на оваа земја? Например, кога е нова година, што си посакуваме? Среќна нова година. Кога одиме на свадба, што им посакуваме на младите, на младенците? Среќен брак, така? Кога одиме на годишнини, им честитаме среќна годишнина. Значи, сите ние на еден начин ја посакуваме среќата на другите. Кога ќе добиеме некој подарок, дали сме возрасни или деца, сите сме среќни. Без разлика дали сме постари, во средни години или деца, сите сме среќни кога нешто ќе добиеме. Но вечерва се поставува прашање, што е тоа вистинска среќа? Како да ја пронајдеме среќата, почитувани пријатели? Сите сакаме да бидеме среќни. Дали сме возрасни или деца, секој во душата копне по среќа. Некои сака да бидат славни и богати, мислејќи дека на тој начин ќе бидат среќни. Меѓутоа, читаме во весниците, читаме на интернет, многу славни личности завршиле како? Трагично. Многу богати личности, на жалост, не биле задоволни со она богатство што го поседувале. Значи, славата и богатството не е резултат дека ќе бидеш среќен во животот. Токму вечерва ние Библијата ќе ја консултираме и ќе видиме што таа зборува за среќата и како да ја пронајдеме вистинската среќа. Затоа ви поканувам да тргнеме заедно преку овие слайдови што ќе ги гледаме и преку библиските стихови што ќе ги читаме вечерва. Еден човек отишол кај еден лекар, односно психијатер, и рекол: докторе, се чувствувам дека сум најбедниот човек на светот. Можете ли да ми помогнете? Психијатрот го сослушал и на крајот му предложил на човекот да отиде на одредена театарска представа, да ги гледа комичарите како ги забавуваат останатите, односно публиката, и тој да се вклучи, да се смее, малце да се радува и така натам да се опушти. Но докторот се шокирал кога го слушнал одговорот од пациентот, од човекот кој рекол: докторе, јас сум тој комичар што ги забавувам другите. Тој бил комичар, глумец, ги забавувал другите за да се смеат, но тој длабоко во својата душа бил несреќен. Да, неодамна прочита дека клоновите и комичарите се меѓу најнесреќните луѓе на земјата. Значи, глумците мора да се смеат за пари, меѓутоа во душата може да бидат толку нажалени и тажни. Понекош за луѓето кои ги гледаме од надвор мислиме дека се среќни. Не значи дека некако се смее е секогаш среќен во душата. Но ајде вечерва да видиме што Библијата ни зборува.
Дали сте слушнале за германскиот цар Лудвиг II? Ако одете на интернет и откуците го овај дворец Нюшалстен кој се вика и царот Лудвиг II, ќе пронајдете доста информации за овој човек. Овој човек живел некаде во 80-тиот век, овој цар. Соградил прекрасни дворци. Тие останале подоцна после неговата смрт како прекрасни споменици. Соградил околу 6 или 7 такви дворци кои чинили милиони долари. Еден таков дворец, како што го гледате на фотографијата, го соградил помеѓу Австрија и Германија. Еден од најубавите дворци кои светот ги поседува денеска. Тоа е тој прочуен дворец Нюшлстен. Тоа бил дворец од бајките. Едноставно, и ден денес 6000 посетители дневно го посетуваат во лето. Таа прекрасна градба, се вели во извештајот, имала раскошни светилки, огледала украсени со злато, намештај украсен со златни листови и теписони кои биле ткаени во Белгија кај најпознатите ткаечи во тој дел од светот. Иако биле потребни цели 12 години да го гради овој дворец, царот Лудвиг, почитувани во него жива, знаете колку, 111 денови. И рекол дека тие денови во тој дворец му биле најлошите, најјадните денови во неговиот живот. Сакал да живе во самотија. Погледнете колку спратови постојат. Соби, оделенија, трапезарија и се и други работи кои биле изградени во тој дворец. Меѓутоа, царот не сакал да види никого, па дури ни своите слуги кои му готвеле храна. Таму во големата трапезарија, каде што приготвувале слугите храна, постои лифт во неговата соба, тој со притискање на копче, со својата нога, храната му доаѓала. Значи, не сакал да види никакво човечко существо. Сакал да живе сам во самотија. Со тој лифт му доаѓало храна од кујната. Тој јадел сам во тишина, не сакајќи да виде никого. Тој имал свој дворци, почитувани, царот Лудвиг II. Но бил најнесрекниот човек на оваа земја. И знаете како го завршил својот живот? Тој се самоубил. Живел 111 дена во тој дворец кој го градел 12 години, а соградил, рековме, 5 или 6 дворци. Досега над 50 милиони посетители од целиот свет доаѓаат луѓе да се восхитуваат на оваа градба, нови дворец. Да, на крајот царот го завршил својот живот. Почитувани, денеска и ние градиме свои дворци. Секој од нас е градител на свој собствен дворец. Денеска и ние сме во потрага на работа, секој ден одиме на работа. Заработуваме за своите деца, за себе, за своето семејство. Сакаме да имаме свои домови, сакаме да имаме свои автомобили, свое богатство. И тие, на жалост, понекогаш стануваат наши богови, но дали сме тогаш срекни? Дали сме навистина срекни? Други веруваат дека среќата се крие таму некаде на запад. Ајде да заминеме таму, па билки таму ќе бидеме срекни. Некои одат, се одаваат на алкохол, рок музика, дрога, мислејќи дека таму ќе пронајдат среќата. Но се прашуваме, што е тоа среќа? Што може да ни донесе среќа во овој несреќен свет? Кога ќе се осврнеме околу себе, напред или назад, ќе видиме разочарани луѓе, болни луѓе, болници, гробишта, смрт. Можно ли е да се биде среќен нова несреќна планета, почитувани, на која денеска ние не живееме? Понекогаш реков дека среќата некоја барат во парите. Знаете колку луѓе се коцкаат дневно? Многу млади, многу луѓе се коцкаат, мислејќи дека таму ќе ја пронајдат среќата. Меѓутоа, на жалост, и понатаму тие се фрустрирани, несрекни, разочарани и на крајот посегнуваат по својот живот. Каде може да се најде среќата? Вечера сакам да отвориме Библијата и да се допрашаме до еден од најмудрите луѓе во Библијата, до Соломон. Човек кој бил среќен, бил несреќен и на крајот завршува со многу јаки пораки токму за среќата. И затоа, ајде вечерва да ја отвориме книгата Проповедникова. Во прва глава, во 13 и во 14 стих,
да се запознаеме со човекот наречен Соломон. Еве што напишал: и го насочив срцето за да истражам и да доловам со мудроста се што се збиднува под небото. Видов се што се прави под сонцето, каква ли е суета и тежина на духот. Да, Соломон решил да ја истражи среќата. И тој сакал да биде среќен. Оно богатство што го поседувал не му било доволно и не го правил да биде среќен. Сакал, вели, го насочи своето срце за да истражам и да доловам што се збиднува под сонцето. На крајот тој ќе констатира една многу важна мисла. Но пред тоа да видиме кој бил Соломон. Еве што вели извештајот. Изрече 3000 мудри изреки. Неговите песни биа 1005. Зборуваше за дрвата, од кедрот што е наливан, па до ленот што расте на зид. Расправаше за животните, за птиците, за лазачите и за рибите. Доаѓа од сите народи за да ја слушнат Соломоновата мудрост од сите земски цареви. Вистина, почитувани, Соломон бил гений. Изговорил 3000 мудри изреки. Композитор напишал, колку пишува овде? 1005 песни. Музички, навистина, бил литературен гений. Бил најголем авторитет во своето време. Ние би рекле денеска жива енциклопедија. Понатаму извештај одвели дека тој ги кажал и овие зборови. И на крај, сине мој, знај дека е потребно неизмерливо многу труд за да се напише книга и дека многу учење го уморува телото. Знаете што правил Соломон? Во потрага за среќа, тој ноќно време, под ноќната ламба, седел и истражувал, читал. Не му паднало тоа од небото, да Бог му дал мудрост на Соломона, меѓутоа тој читал, истражувал, размислувал. И навистина, на крајот истрпен и уморен, признава дека нема крај на учењето и работата. И затоа, многу мудрост, вели Соломон, многу јад. Што повеќе знаење, тоа повеќе болки. Иако почитувани Соломон бил мудар и богат, сепак не бил среќен. Овој текст вечера го немам овде напишено, но во Библијата пишува, може да пронајде дека тој покушал да се самоубие, да изврши самоубиство, дошол до таква депресија, дошол до таква ивица од својот живот, посакал да се самоубие. Но да се вратиме на текстот вечерва. Соломон велико и се надева на богатство, пропаѓа, а праведните ќе цветат како зелено лиси. Да, Соломон вредел почитувани милиарди долари во своја време, но не бил среќен, вели Библијата. Богатството не го правило да биде среќен. И затоа тој вели, сакал да истражам, да испитам што се случува во природата, во вселената, во животот на човекот. Соломон, вели Библијата, се впуштил во разни облици. Во облици на самозадоволство, на задоволство и разонода. Пробал вино, пробал жени, пробал се што му дошло под рака, вели Библијата. Можеме вече да редиме многу негативни работи за Соломона. Сепак на крајот тој ја дава следнава изјава. Читаме во книгата Проповедникова, 29 глава, 18 стих, вели: каде нема откровение пророчко, каде нема откровение пророчко, народот се разуздува, а кој го пази законот е блажен. Полека Соломон како да го пронаѓа патот кон среќата. Пробал се и лево и десно, и напред и назад. Меѓутоа оде во овој извештај, во овој изјава Соломон како полека да му се разбристува очите, како да му се отварат. Соломон вели каде што нема пророчко откровение, народот оди без команда. Односно, кој го пази законот е блажен. Зборот блажен на еврејски во својот корен значи среќен. Среќен. И Соломон како вечера полека да не ја подотвара вратата и да не насочува кон вистинската среќа каде се наоѓа во Библијата, во Светото Писмо, во проучување, во држење на 10 Божји заповеди. Сушност, Соломон не подсетува и на послушноста. Да го чуеме завршниот збор за се, вели Соломон. Бој се од Бога, исполнувај ги неговите заповеди, зашто тоа е се за човекот. Зашто сите скриени дела, било добри или зли, Бог ќе ги изведе на суд. Со други зборови, Соломон вели дека
сите пари што постојат на целиот свет, на ова земја, не може да не направат среќни освен послушноста кон Бога и кон неговите 10 правила. Непослушноста, почитувани, донесува несреќа. Ако го прекршиме, например, законот на гравитација, ако го прекршиме законот на гравитација, погледнете ова зграда колку спрато, има още толку нагоре. Меѓутоа, е од прилика да видиме стрелкава, ако се фрли човек од 15-тиот спрат, што ќе се случи? Ќе се убие. Значи, ние мора да бидеме послушни, да го почитуваме тој закон природа кој Господ го воспостави во природата. Некој ќе каже, па јас не го почитувам. Можеш да кажеш, меѓутоа последиците самиот ќе се ги сносиш. Така да, денеска, ако го прекршиме здравствениот закон, веројатно ќе доживееме болест и предвремена смрт. И потоа ќе го винуваме Бога. Да има многу фактори на кои не можеме да влијаеме и да ги спречиме, но има многу работи што ние може да ги спречиме. Бидејќи ние преку нашата уста несуваме многу работи, каде што ние сме господари, што ќе јадеме, што ќе пиеме и така натаму. Значи, ако го прекршиме Божиот закон, тогаш ние го лутиме Бога, упрекосиме на Бога. Иако Павле вели во Римјаните 3 глава 20 стих, сите сгрешија, да, тоа е така. И нам не недостасува Божја слава. Таа Божја слава која била кај Адам и кај Ева, кога биле во Едемската градина. И знаете што се случило кога погрешиле? Што почувствувале Адам и Ева меѓу себе? Не било пријатно, а биле маж и жена. Меѓутоа, до тогаш Божја слава била нивни алишта. Меѓутоа, кога погрешиле, таа слава исчезнала. Да, ние сме почитувани грешни пред Бога, но Господ сака денеска да ни даде олеснение на гревот кој го носиме, бидејќи ние гревот сме го наследили од нашите родители, односно прародители од Адам и Ева. Тие направиле погрешен избор и тоа е денеска избор кој ние го правиме во нашиот живот. И си нанесуваме проблеми вакви или онакви. Но се постава прашање како да се ослободиме од гревот кој дошол на ова земја, на жалост, како да се ослободиме и како да бидеме среќни во овој несреќен свет. Еве што вели Библијата. Одиме во Евангелието според Матеја, ќе се подсетиме на едно момче кое бил симпатично, Исус многу го сакал, се приближил до Исуса и му ги кажал овие зборови. И му пристапи и рече, учителе, добар, какво добро да направам за да имам вечен живот? А тој му рече, зашто ме прашуваш, ако сакаш да влезеш во живот, пази ги заповедите. Индиректно, ова момче го прашува Исусе, Исусе, што да направам за да бидам среќен? Ги знам заповедите, од 12 години Тората ја знам. Го знам Стариот Завет, знаете, евреите, децата како ги учеле во тие рабински школи. Меѓутоа, детето, односно ова момче, било несрекно во својата душа. Му пристапувал Исус и му вели, учителе добар, што треба да направам за да имам вечен живот? Овој искрен човек му поставил на Исуса многу важно прашање. Што да направиме ние вечера почитувани за да добиеме вечен живот? Еве, доаѓате овде петок на вечер и на други предавања. Тоа е потик за сите нас и доказ дека го сакаме Бога и сакаме да бидеме и срекни и да добиеме вечен живот. Но што треба да сториме тоа да се оствари во нашиот живот? Вечерва, еве таа слика, ова момче кој е дошло кај Исуса и му поставил тие прашања. Кога потонал големиот брод Титаник во студените води на Атлантик 1912 година, еден од луѓето кој потонал во самиот брод бил и господинот Џон Астор. Тој бил еден од најбогатите луѓе кој бил на бродот на Титаник, кој патувал со тој брод. Меѓутоа, јас сум сигурен, денеска, односно вечерва, дека господинот Џон би ја дали својата последна цента само да се допре до својот стан во Њујорк. Богатството ништо не вреди кога ти животот во опасност. На жалост, овој господин загинал со останатите луѓе. Почитувани, ако човек би дал се што поседува само за овој земски живот,
toga što je potrebno da napravime za da dobijeme večan život. Jedan čovjek na svojta smrtna postela je dal sljedna izjava. Sve što posjedovam, go davam samo da mi se prodloži život od za 10 minuti. Sve to bogatstvo bi go prodao, samo da se najde lijek da mu se prodloži život od za 10 minuti. Ako čovjek od deneska je podgotven sve da stori za da se izliči od svojta teška bolest, toga što treba da storime za da vlezeme u večniot život so Hrista. Isus veli, ako sakaš da vlezeš v životot, vnimavaj, pazi, drži gi zapovedite Božje. Почитувани, ако најголемиот авторитет кој живел нова земја, Исус Христос, ни нуди вечен живот, кој ни нуди вечен живот, ги нагласува 10 заповеди дека се важни за да ја оствариме среќава не само нова земја, туку да бидеме и дел од вечноста. Тогаш, наистина, треба да подзастанеме и да размислиме како е мојот однос кон заповедите Божји. Вечно сакам да ви кажам дека содржање на заповедите не можеме ние да го наследиме Небесното царство. Може би сега ќе се збуните како тоа, но сакам да појаснам во врска со законот Господов. Ние не можеме да го заработиме почитување нашето спасение само затоа што го држиме Божјиот закон. Туку поради љубовта што имаме кон Христа, ние го држиме законот. Како израз на нашата љубов кон Бога, кон Христа, човекот сака да му биде послушен, држејќи ги заповедите, но на жалост денеска многу малку тоа се проповеда. Денеска луѓето проповедаат: верувај само и ќе бидеш спасен. Да, верата е потребна, но потребна е и послушноста. Затоа во овој контекст да се верува значи да се биде послушен на неговите заповеди. Ни еден тврдоглав христијанин на жалост не ќе има можност да биде со Христа во вечноста. Кој кажува дека само верува. Ако направите интервју во градот, секој човек ќе каже верува во Бога. Но кога ќе се праша второ прашање, дали сте послушни на неговите правила, тош ќе подзастане и ќе размисли тој човек. И ќе каже, па јас верувам. Да, верата е потребна, но потребна е и послушноста. Почитувани, точно е дека гревот валка. Гревот валка. Апостол Јован вели, во него нема да влезе ништо нечисто, во него се мисли во новиот Јерусалим, ни оној кој прави нешто гнасно и лажно, туку само оние кои се запишани во јагнетовата книга на животот. Да, овде Јован вели дека гревот валка, но Исус има програм да не очисти. Знаете, компјутерите имат вируси, но имаш програм да го очистиш, да се ослободиш од тие вируси. Исус предвидел програма за да не очисти почитувани, да не очисти, да го искорени гревот од неговото семејство. Тој програм има две фази. Прво, гревовите мора да бидат простени, опростени. Бидејќи рековме гревот валка и ни еден активен грешник не ќе има прилика да влезе во вечноста со Христа. И второ, еве што вели Јован во своето Евангелие, трета глава. Вистина, вистина ви велам, ако некој не се роди озгора, тој не може да го види Божето царство. Исус му одговори, вистина, вистина ти велам, ако некој не се роди од вода и дух, тој не може да влезе во Божето царство. Не чуди се што ти реков треба да се родите озгора. Почитувани, рековме, Исус има програма од две фази. Ги простил гревовите, но мора пред тоа и да се наново да се родиме. Да би стигнале во Божето царство, да би го виделе небото и да би имале вечен живот, ние треба да доживееме новораѓање. Мораме да се родиме, наново родиме. Односно, наново раѓање значи промена на карактерот, промена на мислите, она физичко крштевање кое Библијата го нарекува како новораѓање, тоа е само видливо на дворешно, но пред тоа мора да се случи нешто во срцето, мора да се случи промена на мислите, на карактерот, на твоето движење, оставање на се оно што било лошо со Божја сила, секако со силата на Светиот Дух. Овој господин Никодим, познат човек во своето окружување, навечер гледате звезди горе, дошол кај Исуса да праша, како
kako, što treba da napravi za da bude sreken pred se i da go dobije večni život. A bil rabin, odnosno bil viden vo svoje okružovanje, evren, go znal zakonot i znal pravilata, no sepak se čustoval prazen vo svoje srce. Došao na večer i go prašava, Isuse, što treba da napravam? A Isus mu veli, gospodine Nikodime, moraš nanovo da se rodiš. Ne fizički, biološki, toko moraš duhovno da se nanovo rodiš. Moraš da doživeš promjena vo svoj život. I zato, a počitovani večer vam, Isus ne povikava da ga ispovedeme svojite grehovi na Isusa, na Boga. To je veren, veli Jovan, i praveden, da ne gi prosti grehovite i da ne očisti od sekoja nepravda. Znači, postoji od dva stepeni. Proškane grehovite, a potom veli i učistovanje. To učistovanje, to novorađanje, krštevanje, kada što nije simbolično i se pere našto telo. I ta nečistotija odi daleko od nas. Na toj način nije počnuvam jedan nov život, veli Biblijata, Sveto pismo. Znači, ako gi priznajme svojite grehovi pred Boga, ne pred čovjek, ne na uvo na sveštini, znate, u nekoj verskoj denominaciji se ispoveda na uvo. Tamo ima nekoj separe, legovaš i kažuvaš, ja to go pravim i to i ti prostava. To ne je biblijski. Takvo nešto nema da najete u Biblijat. Solo, odnosno David što veli, grevo svoje na kogo kaže? Na Gospoda. Da, i vinata svoje ne ja zamoknav. Iako Gospod se znaje, se gleda, nije treba da mu gi kažeme naše slabosti pred Gospoda. Togaš kje dobijeme, Bog je srti nova stranica vo našoj život. Togaš Gospod kje ne progrela si kako nikogaš da ne sme zgrešile vo našoj život. Isus ovata pravda, v sušnost, go pokriva tvojot i mojot minat život i nije počnuvame nova stranica so Negom. No, nekoj hristijani vela dobro, počnav da živjam tako i padnav. После месец, после шест месеци, после година дена, одев со Христи, паднав, се уморив. Да, има и такви христијани. И велат, погрешив, не се испаќа повторно да почнувам. Доаѓа оне непријател, ти вели ти шепоти, немој да почнуваш, почна еднаш па падна. Засрами се, ке ти се смеат комшиите, ке ти се смеат пријателите. И тогаш човекот се повлекал во себе, се повлекал во самотија, паѓа во духовна депресија и тогаш како што е во Библијата еден извештај за апостол Павле дава изјава, мојот колега вели Дима се врати во овој свет, зашто му омиле светот, а беше со Христа. Да, има и денеска такви почитувања. Но, некои велат, други велат, нема да отпочнам христијански живот, се додека 100% не бидам сигурен дека ќе издржам. И двете опции се погрешни. Никогаш ни нема да доживеме 100% да бидеме јаки, без грев. Зашто Библијата вели, нема денеска човек кој е без грев. Замислите, малиот Јован лазе по подот. Тој е мало бебе. Знаете колку има десетина месеци. А тоа што децата се уште не одат, но покушава да станат, покушава да лазат, покушава да застанат на своите нозе. Но малиот Јовица, односто Јован, доаѓа тука пред мајка си своја, а мајка му се доближува, и става рацете на половините и му вели, слушай, Јоване, ти сега лазиш, време ти е да научиш да одиш, но слушай, Јоване, не сакам да почнеш да одиш, се додека не бидеш сигурен дека нема да паднеш. Се додека не си во состојба, тоа да го направиш правилно без паѓање. Ако не можеш, Јоване, правилно да одиш, тогаш немој ни да почнуваш. Дали мајките така им зборуват на своите деца? Не, секако дека не. Замислите, јадниот Јован почнува, станува, се држи за ормарот, за кјошот таму, лево, десно и бум, паѓа. Малиот Јован паѓа. Тогаш доаѓа мајка му вели, Јоване, погледни каков си, како не ти е срам. Пред да почнеш да одиш, уште еднаш ти кажувам, мораш да бидеш јак, чврст. Почитувани, дали така некоја мајка им зборува на своите деца? Не. Но љубовта која доаѓа од срцето на Исуса Христа,